Господине Захарија, вие сте протестантски свештеник. Мисија која се шири овде со благослов на големиот султан. Апер за Америка. Ние сме благодарни за тоа, ефенди. Еве, јас лично службувам без никакви пречки. Но на што се должи вашата визита, Кајмакам ефенди? Да ти го заштитам името и образот. Луѓето гледаат низ пенџери. Ако те повикав кај мене во учиматот, тоа ќе беше распит. Богата библиотека. Да, семена. Но позајмуваме книги и на граѓаните од Кавадарци. Убаво е да се чита. Така велат. Јас не велам така. Напротив, некои книги повикуваат на непослушност и бунт. Колку челат имате со домаќинката? Бог ме дари со 4 машки и едно момиче, ефенди. А на добри ваш тесно му беше во тиквешијата, па... Тој ми е најмладиот син и го запишавме на Железарското училиште во Самоков. Знаеме, женам. Само тој таму не седи мадро и може да носи модро. Пиши му да се прибере, разбра? Да не се дружи со ајдути револуционери. Да наведне глава пониско од царска сабја. Не ми се верува дека толку забраздил Кајмакам ефенди. Но штом ќе дојде на ваканција, ќе го оженам и ќе се легне на брашното. Млади се, им лета памет ефенди. Стегни му го ременот, Захарија. Не ми испраќај. Следниот пат може ќе те приведам. Се зависи од тоа дали добри добро ќе се однесува. Разбра? Спогу. Остамат! Идам! Попрашано те најдов. Кметот Стамат Скржалија. Поважно е, кој си ти, пријателе? От ја не посетат такви во градска облека, оп, скокнал данокот. Име, презиме, фамилија? Добри Даскалов. Тука ке му обетиме или имаш куќа домакине? Горе на чардакот. Ајде, дојди. И кмет Јонче ми е дојден на гости. Тој кметува... Од две села оти поначесто бацува турска рака. Така ли? Ке мора да го одучиме од тој занает. Барам што си го губам времето кога знам дека кад добри ги однел. Само да не му текне дека... Марија! Марија! Пак ви кутнице, Захарија. Така и се разделивте со добри. А што требаше? Да му честитам за тоа што станал член на ВМРО на 19 години? Ке го рушеле султанот, бреј! Млади занесеници! А знаеш ли дека згоре на тоа станал и секретар во четата на Јанета Сандански? Шумски човек! Ке гази
с него и сопинци. Потивко, те молам. И дзидовите са шпионски уши. Мария, подгледавме син комите. Ке скапи по затвори. Каде сгрешивме, Мария? Защо добри не е како другите наши деца? Бунтовно срце. Затоа решава Бог и ќе го варди. Слушай, ти знаеш дека овде ќе имаше две книги испратени од Америка од Хелен Стоун до мене. Знам. Мора да сме ги позаемиле некому. Да бе, во Кавадарци врие од народ што ги познаваат светските јазици. Се знае кој ги земал. Добри ги има однесено. И тоа без да праша. Куќе на Рамија. Не мислиш така, нели? Само си страшно исплашен. Да, Марија. Тоа е страв за целото наше семејство. За досегашниот мир и спокојство. Кој е спокоен среда тиранија? И? Кој е вашиот одговор на турскиот зулум? Молчите, како устата да ви е закрпена. Треба да се тргне, да се тргне! Нека видат и тие зорт. Дебре, јонче, бе, остај токо чанката. Се во своје време. И петалка за кукурика, и ножке блесне. Ти само продолжи. Чудак ја тој, ајде. И после вие рисјаните. Треба да соберете по некој грош. Припомош за организацијата, кој колку може. Потребни се пари за оружје и муниција. Да формирате тајна селска милиција. Здравје. Ке размислиме. Секој дрпа, ние издрпани. Е тука, Јонше има право. Турците идат, данок, до гуша. Вие идете, удри бегај, а после, после ние го јадеме чотекото феслиите. Шака... Повеќе сме стамат. Треба и целиот народ да тргне со нас. Никој не носи слобода во послужавник. Дебре, Јонче, остави го тој кочане, бате, кметоте, бате. Готово е, готово. Готово, еве. Еве што останува за нас. Гола чебленка, за да се изатиме по некоја скршено бардарски и толку. Така е. Така е, во право си. Ограбен народ. Ама затоа се кренавме. За подобри денови. Ајде на здравје. Оу, лута! Добри Даскалов бил познат како човек со челична волја, со здрава логика и бистар ум. Од него потекнала идејата за грабнувањето на американската мисионерка Хелен Мистон, за чие ослободување турците биле приморани да платат речиси 15.000 лири. Тие пари биле употребени за наоружување на востаничките чети. Подоцна, извршувајќи специјални задачи за организацијата во Кавадарци, Добри е уапсен. Неминовна била неговата средба со злогласниот шеф Кеталибек, испратен да заведе ред во тиквешијата. Напред. Добри, добри. Дете да скалово. Јас сум
Шефкет Алибек. Задушувач на буни во стање како прдешки. Каде стапнам ѓаурска трева не никнува. Колку време чмаеш за андана? За два дена ќе направам 5 месеци. Помија за ручек, а за вечера тупаници од заптиите. Ама ако? И ние со вашите исто постапуваме. Образован пес, а? Затоа те пуштаат во народот. Да лаеш, да го бунтуваш против султанот. За мала Белја те фатили и судот бил милостив. Малку си кажал на распитото, многу имиња знаеш добри. Затоа сега со моја помош ќе кажеш и што сонува сандански и што зборува Гоце. Хасан! Облечете го човекот во понови пљачки. Дајте му да јаде убави работи. И посета еднаш неделно. Оти добри ке стане наш доушник. Ефенди Шефкет, ни мртов. Коли ме, беси ме, дери ме, ама јас даден збор не газам. Нови времења идат, бегу. И во Стамбол, младотурците не ви го сакаат многу султанот. Империјата ви е гнила, бегу. Сморе, Ајван! Со овие работи можам да те омесам. Се соклуци до зандана. И поташа си да го малаш. Каде и да е, ке излезам јас од оваа дупка, па ке плукнам после овде. Добро. Знаеме ми е јапансец во келија да ти влеземе. Со свилен кајтан околу вратот. Па во бел чаршав со нозете надвор да ти изнесеме. Носи го! Христо Пејковски, Божем народен поп, а ваму грабач на тешко спечалените пари на верниците. Венчаваш и крштеваш по алчни цени, попе. А згора на тоа не даваш белешки за народот. Трет укор, прв и последен од мене. Да работиш чесно, според човечките и црковни канони. Разбра? Имам поплака, војводо добри. Да чуем. Еден од твоите четници, оној Лазо Ридов, наречена Сијата, ме фати за брада и ми удри шлаканица. Не требал тоа да го стори. Луѓе сме. Да сошиеш помали џебови на мантијата, оче. Разбрав. Господ нека те благослови, војводо, што не ме камшикувате. А колку за парите? Дел, ке вратиш. Крстот што го носиш на мантијата не ти е дуќан, попе. Слободен си. Бог да те благослови, војводо. Thank you.
Napred. Efendi, jedan crn kako gavran džaur. Neka vleze. Bujrum, pope, bujrum. Ako pogodovam, a me biva da pogodam, pope, ti ne nosiš neko javer, a? Strašno me navredija. Затоа во село Ресава, Алибек, таму е комитската чета на Добри Даскалов, во куќата на Трајко Клинчаров. Машала, само месо дома дошло. Ештреф! Ештреф! Да ги собереш сите запти под полна опрема во дворот и појди во касарната, нека пуштат 50 семени. 100 нека бидат. Ајде. Пеќе, пеќе. Ги поте паметије, комити на купче. За ова нема да се дознае. Дека со моја пријава, страшно ме навредија. За брада ме влеча. Мамри ви се отпред очи, страшило. Од нив живеам, ама мразам кодоши. Предајте се, комитлари! Прво тој добри чурукот, после цела учко и тајфа што ме води! Пакете бусија, браќа! По пиштето ни свари турска попара! Ке се бориме до последниот куршум! Отзад има тајан капеджик, војводо. Води право кон планината. Само помислив. Дење, има многу униформи. Тие се дојдени по нашите глави. Хајде! Само будалишта прифаќаат нерамна битка. Да видам бело знаме, излегувајте, отижи ми Аллах. Ештреф, запалете некоја куќа, пукајте во селани, кој ви се најде на патот, нека го јаде стапот. Полди, ефенди. Пеплиште ке направам од Ресава. Ванета и Джорета Јованов од беглишта. Ти крвариш. Има уште крв во мене. А и омраза кон тие таму долу. Ова се наши бомби или турците донесоа топ. Половина село гори. Војводо, беснеат. Турците ги запалија живи Дона Ивкова и Томе Биков. Ни придојдоа многу села. Еден од них ми каже дека свештеникот го заклале пред црквата. 10 на 1 се. Ке го пробиеме обрачат кога ќе се стемни. Хајде, одиме. Нито еден комита. Сите се разбегаа по шумите, по планините. Ја зъкне кај ме. Го подценив ја тој добри Даскалов. Што ми сега побегна, мора да фатил некоја воена наука. Колку мртви имаме? 15 мртви, 20 ранети, ефенди. Не мојчини села ништа. Боже, млозари ваму бунтари. Запалете уште некоја куќа, нека гори Ресава. Нека ме памти по гламји. Којата рече моја заповед, ефенди. Thank you.
Младотурците, во име на прогласениот Хуријет, ја разоружале четата на Добри Даскалов, а четниците како цивили се вратиле во Тиквешијата. Добри работел како началник на шумските чувари. Но кратко траела надежта за слобода и реформи, и младотурците го изневериле македонскиот народ. А врховистите, неколку години подоцна, во Кавадарци го испратиле некогашниот соборец на Добри, извесен Крсто Ристо Кимов, од село Грбавец, како знае и умее да го најде поранешниот војвода Даскалов и... Добри! Крсте, брате, каде си? Ти гледам, ти се оженил, а? Ти се средил. Твоја ружба? Да, керка ми, Невенче. Гледај, како местечинка е. Зошто бе? Зошто бе, Крсте? Кога рамо до рамо крваревме за Македонија. Имам наредба. Во Софија ти замеруваат зошто не си во планина. А и други работи од порано. До кога ќе се требиме еден со друг бе? Што ме прашуваш мене? Јас не знам. Јас имам наредба.